Потребна е стабилност на Балканот и во Македонија, а таа не е можна без Груевски. Стабилноста на Балканот бара нови избори во Македонија што е можно побрзо и тоа е стратешки процес и тоа е стратешки интерес на Унијата, е пораката на премиерот на Унгарија Виктор Орбан во обраќањето пред Конгресот на Европската народна партија каде присуствуваат шефови на влади и држави, меѓу кои челниците на Европската унија, германската канцеларка Меркел, шпанскиот премиер Рахој и други европски политичари. If millions of migrants start marching on the Balkans again, ако милиони мигранти почнат да маршираат на Балканот повторно, невозможно е да се одржи стабилност. Македонија не може да биде стабилна без партијата на Груевски. Стабилноста на Балканот бара нови избори во Македонија, што е можно побрзо. Ја поздравувам резолуцијата за понатамошно проширување на Европската унија и клучно е за стабилноста започнување на преговори со Македонија. Денеска продолжи вториот дел од Конгресот на Европската народна партија во Малта. На Конгресот свое учество има партиска делегација на ВМРО-ДПМНЕ предводена од Никола Груевски, а во чиј состав се и членовите на извршниот комитет на партијата Никола Поповски, Владко Ѓорчев и секретарот за меѓународна соработка Александар Николовски. За време на Конгресот, Груевски ги продолжи билатералните средби и разговори со повеќе представници од Европската унија. Груевски оствари средба и со Жозеф Дол, председателот на Европската народна партија, како и со председателот на Европскиот совет Доналд Туск, председателот на Европскиот парламент Антонио Тајани. Груевски се сретна и со председателот на Форца Италија Силвио Берлускони, како и со повеќе европратеници и политички лидери. Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски за време на Конгресот имаше билатерални средби и разговори со повеќе представници од Европската унија. Денеска покрај следењето на Конгресот и интересните дебати кои што беа во на Конгресот на ИПП овдека во Малта, беше интересно што имавме повторно можност да се видиме билатерално со повеќе врвни политичари од Европа, со луѓе кои што за кои што е добро да се зборува за Македонија, за стратешките интереси на Македонија, за нашиот пат кон Европската унија, нашите стратешки планови, но исто така и за актуелните домашни проблеми, односно домашните политички случувања во кои сме донесени заради се она што СДСМ го направи во изминатиот период. Така што беше една одлична можност да се образложа состојбите, да се дадат точни информации и да се побара понатаму поддршка за Македонија и за поддршка за излез од кризата на Република Македонија. Беше исто така разговарано на повеќето средби, вклучувајќи и она со Доналд Туск, председателот на Европскиот совет, и за мигрантската криза, а секако и за сите други значени работи за Република Македонија. Порака на поддршка во име на Европската народна партија испрати словенечкиот лидер Јанез Јанша. Тој апелираше да престане примената на селективна правда во Македонија и финансирањето на стабилност со пари од Сорос. Како семејство на Европски народни партии, секогаш ќе продолжиме да ги поддржуваме нашите сестрински партии во Европа и не помагајќи им на левицичарите да ги уништуваат некогаш со селективна правда, со парите на Сорос, ризикувајќи стабилноста во целиот регион, како што тоа се случува во Македонија, изјави Јанша пред европските лидери и раководството на Европската народна партија. Инаку на Конгресот во Малта се усвоија повеќе резолуции и декларации. Едно од нив е и документот Европа ја обезбедува еднината, во кој е вклучен и Западниот Балкан. Во оваа резолуција стои дека државите од Западниот Балкан, во кој спаѓа и Македонија, мора да бидат интегрирани во Европската унија.